I pozdrav ste, ja sam Nikik Zdorov, te vono to video. Deneska igrame GTA San Andreas. Znam deka vo posledno vreme veza maran mal se San Andreas, no što je to je, imam nekoj planovi za San Andreas da snimam. Tako da sada ke bidit mal se San Andreas, možda dosadno za nekoj, možda interesno. No, pred se pozdrav do ovoj car što ke vizdezi na ekranu, ako ne ste i vije členo Nikik s familijata, samo subscribe ni se i ke postaneš del od Nikik s familijata. I uključete go zvončeto. Доколку не сте го уклучили, затоа што почесто се правам лајвој со камера. Така да, еве сме пред куќата на СУТДЖ и ми звони се Райдер. Така да, исклучувам онма. Што правиме денеска? Денеска ке се бориме против 6 полиции. Што значи дека ке биде пре тешко, но пред се да најдам јас некоја добра кола. За не може брзо да не отепет, нели? Да биде баш полесно. Еве ке моја земја на овај од Grove Street што ќе ја возит колава. Опа, полиција, веќе е на полиција, не бркат. Значи, еве е на полиција за нас и почне одма да не пукат. Ona. 6 полиции, опа, фак. Значи, не ми се верви дека ќе можам барем 5 минути да му избегам на полицијава, затоа што е факинг тешко, ќе ми ја запалет, нема никакви шифри, што значи дека ќе е сосема лудо. Оу, фак, окей. Овде, значи, бегаме само со кула. Мислам надвор да немат пукање ако ми ја рушат, значи гумиве ако ми рушат. Факинг убо му избегавме. Така да, јас се надам дека нема ви се досадни овие видео. Не знам како бегам до сега. Ако имам пуштено... Таймер, значи, ке имам изгледа пуштено, извинам што закочив овде со зборвањево. Ако имам пуштено таймер, значи, за гледање, да видиме колку минути ке издржам. Така, да. Од која напишав шифрава. Бегај бе! Окей, малце е нервозно некако, затоа што... Ако те... 90% ќе ме фатет за една минута, шо знам јас. Окей, вамо имат хеликоптер. Бег... Оу, тенк! Фак. Дали ке му го земам? Ела те сега! What? What the fuck? Ке бегам со тенк. О, долу паднав. Окей. Само пукам, бегам. Не знам, среќа ова. Не ми текна кога го почува видео ово, еј, демек. Ваму, сврти се брзо. Окей, ми го запали тенков. Бегај, бе, излегви, ниш умра. Окей, ој ме уше нашка да пробаме, зоша не. Сиди, немај. За... Таман. Факинг таман. Ми се гледат... Добро. Брингитон. Ми се гледат добро... Колава. Така... НЕ! Фак. Дали ке му го земам пак? Немај да му отепаш. Ајмо! Дојдите! Никикс фемили ми е ова. Бам! Прелудо е ова, бато. Прелудо е ова. Ок, ват? What the fuck? Шо се деси со хеликоптерон, дали видовте? Не знам да колку снимив и све... Бам! Никикс фемили ми е ова. Е, вака... Чекай, горе не ми се верви дека ќе можам многу нешто да пукнам. Ај ова, со здра... Со здравје, некој. Сега е во мене силата, бато. Окей, зад мене... Шо е ова? Дали е полиција? Окей, мало сацкање мора да има. Отепвам све пра... Не. И ти сакаш? Еве ти. И овие изгледа сакет, а? Не, а? Неките. Ајбе, вози! Окей, да се разнесет... Мал... Бегај! Добро е, найс. Найс. Да не ме фатет само, да не ме фатет само то сакам. Јас... Не! Добро е. Не знам шо ми сецкат вака во последно...
Од кога го онакви, кога ивчистив ми се покачи FPS-ов, ама појќе дропо имам. Ај со здравје! Иш, значи, не ми ни текна, ај, реков, да му зеам. Ај со здравје, и ти, бам, абе, мафни се, мора, шо ти е, ненормален си. Иначе, ако мавам, сам за некој ке, и знам дека имате и од други градови кај шо ме следат. Ако мавам баш акцент на Охридски, и ти сакаш? Пак со сателитот тој на то оди. Опа, бато, what? Не сум знаел дека овие сакат толку да се пукаме. 6 звезди, се, мислам дека издржав доста. Спорен мене. Доста издржав, нормално се со тенк. Мада ќе правам видео и каде шо нема да земам тенк ништо од ти работи. Мада не ми се верува дека така многу ќе издржам. Вака ти ева толе. Ај со здравје. Види. Ај. Охо! Прелудо е. Прелудо е. Вакви видеа сакам јас да правам. Нешто некој луди работи. Пишете ми во коментар дали би сакале да правам некои вакви луди работи, значи нешто со окей. Окей. Ова е полицајец беше? О, пари! What the fuck? Опа, папа. Опа. Опа. Такси, е? Леле, се зајбав сам. Не, а? Добро. It's okay. Јас сум добро, ве молам. Многу сум јак. Опа, папа. Опа, папа. Тенков зад мене горит. О! Горам и јас. Карма. Јао. Доста издржав ме, јас мислам. Та луѓе, ете, мислам дека би било то за видео. Јас се надевам дека ми беше интересно вас, како што и мене ми беше интересно. Уште еднаш ќе речам, лайкните, сабскрајбните, постаните дел од Nikix Family. Некоја моја фамилија е то, каде што сите ќе се поддржуваме и се то. Така да, лайк, сабскрајб, а ние се гледаме следното видео. Рапапапапа и ра.